Почитуван пратеник Илија Николовски, добро е кога како собрание ќе направиме некое поместување на одредени работи и ќе ги подобриме условите за одредена група на граѓани кои што го очекуваат тоа. Заборавивте да спомнете дека одамна ни е разговарано заедно оваа тема и дека целосна поддршка за овие услови. Кога веќе на комисија, на пленарна седница на која што присуствуваат од Министерство за труд и социјала, ја испофаливте министерката за одбрана, бидејќи гледам дека имате контакти секојдневни, би ве замолил да ѝ пренесете она што војската ѝ го кажува, меѓутоа од кадарот кој што е околу неа, не знам дали стигнува до неа, а сигурен сум дека вие како пратеник имате контакти и ќе пренесете. Почитуван генерале, нареднава недела, од она што вчера го видов со луѓе вработени во армијата, има некоја мисија која што се организира тука во Македонија. Припадниците на армијата, односно професионалните војници, вчера сами си ги шиеа панталоните за да можат да учествуваат на таа мисија. Јас лично го видов тоа. И, почитуван генерале, бидејќи знаете што значи армијата на Република Македонија, стражите кои што ги обавуваат војниците низ Република Македонија во овие периоди, последниве два месеци, зеленчук за стража си носат сами за да имаат таму. Тендерот им е завршен, не знаат како да ја завршат годината, остануваат уште два месеци во наредниот период, а војската која што оди на стража сама носи зеленчук. Затоа ќе ве замолам, пренесете на министерката за одбрана ова што го бара војската, не знам дали стига до неа оваа информација, затоа што не сум сигурен дека сакаат негативни работи да пренесуваат. Благодарам.